Добро вечер. Високиот представник за надворешна политика на Европската унија Джозеп Борел вечерва изјави дека поставува временска рамка за решавање на спорот меѓу Македонија и Бугарија до крајот на француското председателство, односно до крајот на јуни. Борел ова го изјави на пресконференцијата по Министерскиот состанок за надворешни работи, на која предупреди дека ако не се реши македонско-бугарскиот спор, можна е длабока криза во регионот. Very deeply on the issue of the relationship between Bulgaria and North Macedonia that is blocking the process. And there is the strong will and a strong political commitment from the Council to push in order to avoid the crisis that could come if before the end of the French presidency this is not being solved. I am putting a limit of time. If it doesn't happen during the French presidency, I have to recognize that we will be in a strong crisis in our relationship with the Western Balkan countries. So we will do our best. We will continue to put all the pressure in order for both parts to reach an agreement. Министерот за надворешни работи Бујар Османи учествуваше на првата седница на формалниот совет за надворешни работи на Европската унија со министрите од Западен Балкан. Османи, како што пренесе МИА, порачал дека Бугарија треба да го искористи политичкиот момент за спас на кредибилитетот на Европската унија во регионот. Ке повторам, топката е во Република Бугарија. Најголемиот подарок за Русија ќе биде токму уривање на кредибилитетот на Европската унија во регионот, изјави Османи и потенцираше дека во овој момент нема договор меѓу двете страни кој што може да биде основа за подпишување на некаков договор. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ вечерва ги кроји идните чекори на делување, кое според најавите би вклучувало и протести. Пред седиштото на партијата Игор Манасиевски. Игор, дали се познати идните активности кои ќе ги превземе партијата на Мицковски? Така, Дања, се уште зад затворени врати извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, најголемата опозицијска партија, заседава. Најавено е некаде за 21 часот и 30 минути изјави. Ние во 19 часот пред самиот почеток поразговаравме кусо со Антонио Милошевски, еден од луѓето во врвот на партијата, кој изјави дека во партијата на оваа седница на извршниот комитет ќе се разговара за идните планови и чекори на партијата, ќе се разговара за економската криза, за актуелните политики и отворени се сите карти на маса и за разговори околу протестите. Но што ќе се одлучи, ќе биде познато во подоцна од како ќе излезат по состанокот да соопштат. Исто така, тие според Антонио Милошовски, важно е дека ВМРО-ДПМН го следи расположението на народот, кое според него јасно укажало дека оваа влада ја води државата во погрешна насока и така само излез се пред времените избори. Предлагам кусо да ја прогледнеме неговата изјава. Оно што ни е битно е да се следи расположението на народот, а расположението на народот е дека оваа влада државата ја води во погрешна насока, а тоа може да се коригира само со предвремени избори. Па околу изјавите на премиерот Ковачевски за изборите разбирливо е, мислам дека тој никогаш не ни учествувал директно на избори, веројатно има аверзија од таква трка, изборна трка, но сепак изборите се најглавното мерило и за неговите политики, и за политиките на опозицијата. Какви одлуки ќе донесат, сепак ќе биде познато во 21 часот и 30 минути за кога се најавени изјави, а можеме да кажеме дека ние како Канал 5 ќе ги пренесуваме во живо овие изјави, така да останете со програмата на Канал 5. Игор, ти благодара. Соборот на СПЦ го одобри канонското единство со Македонската православна црква Охридска архиепископија. Со тоа, како што оценуваат дел од македонските црковни експерти, Македонската црква се враќа како автономна во рамките на СПЦ, односно го враќа незиниот статус од 1959 година. Став од Македонската православна црква за сега нема. Соборот на СПЦ го одобри канонското единство со Македонската православна црква Охридска архиепископија. Со одлуката се признава дека Македонската црква не е расколничка, но ја враќа на статусот од 1959-та. Во соопштението објавено по соборот на СПЦ, кој денеска одржа работен состанок со кој заседаваше патриархот Порфири, се наведува дека ова е барање на Македонската православна црква Охридска архиепископија.
Со воспоставување единство на канонски основи под услови на важење на канонскиот поредок на целата територија на СПЦ, диалогот за идниот и евентуалниот конечен статус на епархиите во Македонија не само што е можен, туку и наменски легитимен и реален, се наведува во соопштението. Дел од познавачите одлуката ја оценуваат како скандалозна, токму поради тоа што ја враќа како автономна црква во рамките на СПЦ со канонскиот статус од 1959-та. Новинарот Ранко Ѓоргески во соопштението на СПЦ гледа смислена конструкција со цел како што вели да се понижи македонската црква и затоа очекува брза реакција од МПЦ. Дека е смислена конструкција чија што цел е да се понижи македонската црква и да се обструира процесот на нашата автокефалност пред Вселенската патриаршија. Јас не можам да поверувам дека постои некаков акт на МПЦ со кој ние сега го прифаќаме автономниот статус кој ни беше даден од СПЦ во 1959 година, односно нека се враќаме во автономна положба од таа година. Доколку тоа е така, тоа би значило наше откажување од прогласената автокефалност во 1967 година, од сето она што сме го направиле како црква на наназад 55 години. Соборот, како што наведува, изразува надеж дека СПЦ братољубиво ќе го решава и реши прашањето за нејзиниот конечен канонски статус, за кој треба да следи се православна согласност за прифаќање на тој статус. Повака донесените заклучоци од соборот на СПЦ, за сега реакција од синодот на МПЦ нема. А Руската православна црква по Пладнево ја поздрави одлуката на СПЦ да го обнови канонското единство со Македонската православна црква. Ова го посочи заменик председателот за меѓународни односи на Московската патриаршија, протоиерей Николај Балашов, нагласувајќи дека тоа представува надминување на половина век стариот црковен раскол. Пред неколку дена од Московската патриаршија соопштија дека ги признаваат ексклузивните канонски права на Српската православна црква во Македонија. Премиерот Димитар Ковачевски денеска оствари телефонски разговор со генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, како израз на силна поддршка на политиката на отворени врати. Ковачевски ја поздравил иницијативата на Шведска и Финска да станат членки на НАТО и потенцирал дека Македонија ќе ја забрза постапката за одобрување на приемот за членство во алијансата на овие две земји. Столтенберг од своја страна, како што велат од владата, ја поздравил ваквата поддршка и го потенцирал успехот на воената вежба Брз одговор 2022, што ја потврди нашата земја како вреден партнер на Алијансата. Ги завршуваме вестите, останете со Канал 5. Пријатна вечер.